Интензивни активности за реконструкција на болницата за кардиоваскуларни заболувања. Прекин во водоснабдувањето утре на Егејска 7 ноември Марко Несторовски поради извршување на неколку интервенции на водоводната мрежа поврзани со реконструкција на улицата 7 ноември. Културно-медничкото друштво ОТЕК со Дохрид со концерт што ќе се одржи во сабота, 4 ноември, ќе го одбележи јубилеот 40 години од постоењето. 4 медали, од кои една златна за македонските таеквондисти во Чешка. Времето утре облачно со услови за дожд и температура до 16 степени. Следев те една минута вести на Охрид Нјуз.